Значи дори гледачи на универзитетската телевизија, на универзитетот Гоце Делчев и слушатели на универзитетското радио УГД FM, имаме чест вака пред нова година да направиме едно интервју со ректорот на универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Крајот на годината секогаш е време во кое се сумираат работите завршени во претходната година и се најавува што ќе се случува во наредната година. Ако остана збор за универзитетот Гоце Делчев, бога ми има многу што да се каже. И ја користиме оваа прилика да му посакаме добре даде во нашата програма на ректорот професорот доктор Блажо Боев. Ректоре, од прилика нешто помалку од 4 месеци како сте на функцијата ректор, макар што тоа е само промена на звањето, инако вие сте долги години во образованието и на универзитетот и претходно. Како го гледате универзитетот во моментот кога ќе се свртите на 2015-та и што очекувате во 2016-та? Благодарам на можноста да направиме една емисија пред нова година и во таа насока би сакал најпрво да честитам на сите студенти и на сите вработени на универзитетот новата година која доаѓа и престојните Божични празници, да имаат добри празници, да имаат добро здравје и добро здравје на нивните во семејствата и во нивните, да кажем, фамилии. И во таа насока би сакал да го посакам успешна година која следува, успешна 2016 година. Универзитетот во 2015 година поминуваше низ некои моменти, да кажеме, на преобразба во делот на тоа што се промени, да кажеме, университетска структура во тек месец септември. Меѓутоа тоа значно не влијаеше на делот на развојот на университетските политики. Едноставно се обезбеди континуитет во развојот на университетските политики во задните 8 години што се прави во насока на развивање на ова млада университетска структура во Република Македонија и мислам дека таа преобразба добро е изведена како таква и университетот и продолжи своите развојни трендови во сите сфери на едукацијата, на образованието, на работа со студентите, на студентскиот живот, на она што значи модерни студентски програми, она што значи квалитетна настава, квалитетни истражувања, воопшто она што значи нормално студентско живење. И мислам дека ние како управа на университетот не треба да бидеме незадоволни тоа што се случуваше во 2015 година, по сите параметри гледано. Тоа не е идеална година, меѓутоа е доволно добра да можеме да перцепираме дека 2016 година може да биде многу подобра од оваа 2015, во, да кажеме, да ги остварим сите наши очекувања што се зацртани во развој на университетот во наредниот период. Реков, 2015 година е година со многу предизвици не само во делот на универзитетите, него и во делот на целото општествено живење во државата од која не сме имуни и ние. Меѓутоа, реков, во сет тој сегмент на трансформации кои постојат во општеството, угода добро се позиционира и угода добро се движи во својот развој и мислам дека реков годината која следи ќе биде веројатно подобра. Се чини дека работите на универзитетот се движат со одредена динамика восстановена во 8-те години и од тој поглед нема да добие некој впечаток дека нешто ново ќе се случи, но кога ќе се погледне внатре во она што се најавува за наредната година, се знае дека многу нешто ќе се случуваат во поглед на опремувањето на лаборатории, во поглед на нови центри, центарот за наука неодамна беше отворен. Што можеме да очекуваме во 2016-та, бидејќи веќе се најавува отварање на најсовремени стоматолошки лаборатории и некои други нови нивови поглед? Реков, трендот на развој на университетот е зацртено со неговото основање како таков и е лошо да се минуваат улиците политики во кратко времески период. Не е добро. Добро е да си обезбедите континуитет во развојот на университетот и мислам дека тоа е правилен поглед на делот на развојот на една университетска структура, бидејќи тој релативно кратко постои, само 8 години постои и тоа за еден университет е премалку, за да може да се етаблира како модерна, современа, да кажем, квалитетна установа, која ќе артикулира потребите на студентите. Прашањата кои се несуваат во делот на подобрувањето на студентската, да кажем, студирањето на студентите на университетот е централно прашање на университетот и тука нема алтернатива по тоа прашање. И затоа и во период кој следува, че има такви активности кои ќе значат обезбедување на подобри услови студирање. Тоа е она активност што кажавте, ние се надеваме на почетокот на семестрот, значи на летниот семестр, негде во февруари месец,
се села студентите в медицински факултет во комплетната стоматологија, кој ќе овозможи едно солидно, да кажеме, ниво на работа на студентите во тие содржини на делот на стоматологија, таа ќе биде комплетно опремена, веќе во завршна фаза се активности на неа. И мислам дека медицински факултет тоа ќе добие еден значен дел на својот развој. Исто така, таму се опремени лабораторијите на медицински факултет, веќе во завршна фаза комплетни лабораторији, кои ќе бидат во насока на подобрување на студирањето на студентите и од друга страна во насока на тоа да професорите може да работат своји истражувања во делот на тие лаборатории. Делот кој се однесува на, на истражувачкиот центар на универзитетот кој постои во кампус 2 е исто така значаен сегмент кој сега е се доопремува со одредена опрема која е веќе во фаза на набавка, која ќе ги заокружи сите прашања кои се малку останати отворени во тоа, во тие лаборатории, и мислам дека тој сегмент ќе биде еден темелен сегмент во отварањето на најверојатно во текот на наредната година чиј на преговори со некои универзитети во странство во поглед на отварање на студиска програма од аспект на материјалните науки или material science, во која ние сме солидно опремени да може да понудиме било каква соработка со било кои европски универзитети, и мислам дека тоа прашање ќе го искористиме во насока на поголемо меѓународно добијање на угледа во делот на такви програми кои барат истражување, кои барат професори кои имаат поголем истражувачки бекграунд, значи пред се во делот на науки за материјалите, она што навлегува во тие сегменти, и мислам дека во периодот кој следува угледа тоа ќе го направи на квалитетен начин во рамките на Университетите во Република Македонија. Најавивте уште на почетокот на вашиот мандат дека на студиските програми ќе се гледа како на одредена жива материја која што ќе се менува постојано во зависност од интересот на оние кои што сакаат да студираат. Да. Што очекуваме во 2016-та на овој поглед околу студиските програми, евентуални промени, евентуални нови студиски програми на факултетите? Сега се веќе во завршна фаза се дискусиите на Националното совет на факултетите во поглед на тоа дека наредната година треба да се стартира да со делот на реакредитација на студиските програми на УГДА. Тоа ќе значи буквално чештање на студиските програми по сите основи и по основи на нивните содржини и натрешност да бидат по-квалитетни, по-компетентни, да кажем, со, или по-компетитивни со времето во кое живееме, со потребите на обществото, со потребите на индустријата, а од друга страна да бидат кадровски зајакнати во поглед на покриеност на наставата, во некои солидни рамки во делот на стандардите кои постојат во Европа во поглед на бројот на студентите и потребните професори, значи да се релаксираат односите на тоа да професорите можат по-квалитетно да се вклучат во развојот на едукацијата и во развојот на истражувањата. Значи сите тие активности кои стојат во 2016 година ќе бидат во насока на зголемување на квалитетот на студиските програми на УГД, од една страна, од друга страна во насока на тоа да се перцепираат некои нови содржини или евентуално нови студиски програми за кои университетот има капацитет да ги отвори. Значи сите тие прашања се во фаза на разгледување сега и веројатно негде во почетокот на февруари ќе почнат работни групи да работат на изготвување на новите студиски програми, односно на програмите за реакредитација на университетот, а во таа насока сигурно некои нови програми кои се потребни, кои се важни во долгосрочен развој. Неодамна во посета на универзитетот беше најдобриот млад научник за минатата година. Колку овде кај нас сте задоволни на нашиот универзитет од тоа колку студентите се вклучуваат во научно истражувачка работа и како универзитетот ќе поддржува тие студенти кои што изразуваат такви жели? Тоа е многу значајно прашање во поглед на развој на универзитетот, да универзитетот обезбеди институционални механизми за вклучување на младите, да кажеме, на студентите во некои истражувачки проекти. Ние тоа прашање до сега го решиме на некој начин за наставниците, за професорите, за оние кои работат истражување, кои мораат да работат истражувањето како сакаат да напредуваат во нивната кариера. Реков, формиравме Универзитетски фонд за наука, кој поддржува проекти кои се финансираат од средства на универзитетот. Меѓутоа, прашањето на вклучувањето на студентите сигурно ќе биде прецепција во годината која доаѓа и сигурно ќе мора да обезбедиме одредени средства во тој фонд за некои проекти во кои треба значи мајди истражуваш, односно да се вклучат студентите кои имаат амбиции да работат во науката. И мислам дека тоа прашање ќе биде разгледувано и мислам дека ќе го решиме во текот на 2016 година со доделување на одреден број на проекти, некои проекти започнато во кои ќе има вклучено поголем број на студенти.
Така, интересно е дека споменавте присредбата предногодишна со новинарите за одговорноста на универзитетот кон средината во која што живее, во која што делува, се извинува, и ова го поврзал и со вашето гледање за местото на универзитетот Гоце Делчев во Штип, во регионот, и од аспект на неговата корисност во стопанството, и од аспект на обществената одговорност како институција која што вложува и во самата себе, но и во амбиентот во кој што живее. Решањето на, на нашата одговорност кон средината во која делуваме е значајно прашање од која не треба се бега. Ние секако дека сме одговорни за нашата работа, за нашето оно што го правиме, да дадеме отчет кон минувите, отчет кон граѓаните, да видат тие што правиме, што работиме. Бидејќи во крајна консеквентна линија ние, јас повеќе пати го споменувам тоа, ние не постоиме самите за себе си. Ние постоиме за студентите и мислам дека треба да слушнат граѓаните што тоа работиме за нив. До сега тоа го правиме на добар начин, не е идеален тој начин, тоа има полно грешки во себе. Меѓутоа се трудиме да ги исправаме тие состојби кои постојат во насока на студентите да бидат задоволни од тоа што го правиме за нив. Во тој правец мислам дека и средината во која делуваме треба да знае што правиме и треба да чувствува нешто од нашето постоење. Доколку ние не правиме голем импакт во средината во поглед на тоа да се промени, да кажеме, квалитетот на општественото мислење, да се зголемат, да кажеме, културните капацитети на средината, мислам дека како универзитет нема да бидеме успешни доколку не делуваме и на тие сфери во живењето на средината. Реков, културниот идентитет, односно подигнето на нивото на културата во делот на средините во кои постоиме, Угада не постои само во Штип. Угада е просторно дислоцирана универзитетска структура што постои во делот на Југоисточна Македонија. Значи, ние имаме наши универзитетски центри во повеќе градови, имаме во Кочани, во Винице, имаме во Пробишлип, имаме во Радовиш, имаме во Струмица, имаме во Гелија, имаме во Кавадарци, во Скопје, имаме во Прилеп. Така да нашето делување во тие средини во секој случај треба да биде во насока на подигањето на нивото на културата и на културниот идентитет. Бидејќи реков, универзитетот не е само студирање. Многу тука се формираат и нови кадрови, нови професори. Тука се градат нови мислења, нови идеи. Реков, доколку не го промениме начинот на мислењето во средините во кои делуваме, реков, еден сегмент од нашето постоење нема да биде доволно артикулиран. Не е само да дадеме дипломи и не е само да правиме образование. Треба да дијави на средината у која делуваме и мислам дека средината треба да знае што правиме. Во таа насока ја сакам да споменам една активност која ќе се следи сега во текот на 2016 година. Тоа е, да кажем, редефинирање на спортскиот центар во насока на тоа да се биде дополнен со спортски и културен центар, и сакаме повеќе внимание да посветиме на делот на културата, не само на спортот, значи како еден значаен сегмент во делот на студентското живење, и тука мислам дека ќе имаме релативно голема спекулација. Состојбата на универзитетот со стручниот и наставниот кадар, и тоа од два аспекта. Првиот, потреби и можности, и вториот, евентуално ангажирање на наставен кадар од странство. Кои се плановите? Плановите во таа насок се големи. Универзитетот е отворена структура за квалитетни млади истражувачки кадрови кои треба да се градат место на универзитет. Универзитетот и понатаму треба да се отвори кон нашите, кон најквалитетни студенти, да се најдат начини и форми да тие се задржат на универзитетот, да се работи на тоа прашање, да можат, да кажеме, со секој момент универзитетите или Угада да има можности да некој добар студент кој е исклучителен потенцијал да му биде понудено да остане на универзитетот, тоа е прашање кое нема алтернатива. Значи, не можеме ние да заборавиме дека има и добри студенти, и исклучително добри студенти. И треба да ги задржиме тие, да најдеме начин да ги артикулираме, да работат на Угада. Со работката со странство, во природата во кој следува, ние планираме да ангажираме поголем број на визни професори, поголем број на европски университети. Во разговори сме за некаде околу 70 професори кои треба од текот на годината 2016 да престојуваат на Угада од другите университети во Европа како визни професори, што би се променила сликата на тоа
Што е угледа и каков е угледа во делот на отвореността негова? Значи, да се останава со работа со тие универзитети и да нашите професори можат да се работуваат со тие професори. Мислам една политика која се надевам дека ќе придонесе во делот на институционалното интервиране и угледа како значена университетска структура во Република Македонија, баш во релација со другите университети во Европа, во делот на взимање на поголема количина визитни професори во странство. И веројатно и 2016-та нема да биде исклучок од континуитетот на реформи во образованието. Колку университетот Гоце Делчев со моменталната поставеност, организираност е подготвен да одговори на сите реформи кои што се планираат и веројатно ќе ги имаме во наредната година. Реформите се, ја и повеќе пати сум го рекол, тоа и се континуирано прашање во делот на висотото образование, некојаш по-успешни, некојаш помалку успешни. Меѓутоа, да реков, во секоја реформа треба да се има можност да се остои на неа. Не може да ја кажеш дали е успешна или не е успешна, ако ја постојано минувате. Значи, да живее нешто треба, да му се даде шанса на некоја реформа да почне да работи, да живее, па да видиме кои се слабости, мани. Университетот е подготвен секогаш за трансформации, за реформи, за тоа да одговори на потребите на обществото и на заедницата и мислам дека тука немаме што да додадиме. Реков, ние сме отворени во тие процеси и университетот има доволни капацитети и доволно знаење да се справи со сите предизвици кои би дошле во долот на реформите кои би се евентуално спроведувале во годината која доведа. И меѓутоа мислам дека е доволно зајакно университетот да може да одговори на било кој потреби на обществото и заедницата. Предпоставам дека во наредната година две мота кои што се главни на университетот, се оно што го кажавте претходно дека најдобро затворени врати се отворените и студентите на прв план. Дали тоа ќе бидете? Да, тоа е темелно предвидено на университетот, биде отворена и ќе биде понатаму уште поотворена структура и за јавноста, и за сите. Затоа што, реков, ние сме установа отворен тип, во која треба да влегуваат нови кадрови, одоваѓаат нови кадрови, одоваѓаат нови студенти. Ние секоја година запишуваме нови студенти, тие со себе носат нешто ново. Секоја генерација која доаѓа е во себе нешто ново носи. Ние мора да бидеме спремни да се носиме со тие предизвици на младите. Тука нема алтернатива од тоа дека нашиот центар го праша студентите. Секоја друга алтернатива е погрешен пат. Значи, само алтернативата дека сме за студенти, дека постоиме заради нив и дека универзитетот им припаѓа на нив е темелна определба на било кој универзитет. Се друго е нешто друго кое мислам дека не е прав пат. Значи, ние никогаш нема да се откажеме тоа дека постоиме за нив. Тоа е наша темелна определба и тука нема нити можности за повлекување, нити можности за реформи во тоа прашање. Тоа е централното прашање. Тие се централното прашање на универзитетот и од тоа нема, реков, отстапка ни 1 милиметр. Значи, они се централното прашање, за нив работиме, за нивното квалитетно образование, за тоа да му дадеме алатки во своите раци, за да може да се снајдат во животот, за на нив истинијето останува, тие се идните лидери во обществото и тука мислам дека не може на тоа ништо да делува. Ректор, ви благодарам и во сакам успешна 2016-та за Универзитет за Гоце Делчев. Благодарам и на вас, се надевам дека ќе имаме пред се добро здравје, другото сето во делот на нашите искрени намери да делуваме по тоа што значи дека намерите ни се јасни, чисти, познатливи. Немаме лоша намера, имаме добра намера да ова го направиме, да биде добро место за живење за сите кои се вработени и наугоден, за сите студенти и за сите нови млади кои треба да влезат на него и да дојдат во него, да бидеме корисни за општествената заедница, за регионот во кој постоиме. И се надевам дека таа мисија ќе исполни. Благодарам многу, почитувани гледачи и слушатели на Универзитетското радио. Имавте можност да го проследите интервјуто со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Дажа Боев.